Дарко Панчев уште еднаш по повод 30 годишниот јубилеј од првиот надпревар 13 октомври во Крањ, 93-та, побарање на гледачите уште еднаш во емисијата Македонија на утро во следните 13 на минути. Уживајте во зборовите на популарната Кобра од Македонија. Дарко Панчев во Македонија наутро. Темата е 30 години од роденденот на фудбалска Македонија, првиот надпревар одигран на меѓународна сцена на нашата репрезентација. Даре, и по 30 години, кога се зборува на оваа тема, импресиите се подеднакви. Поминаа толку многу години, Бранко, стварно, значи човек просто не може да верува. Да ги поздравиме сите ваши гледачи, нормално, као прво. Као второ, да, тоа беше еден убав настан на кој што ќе се сеќаваме секогаш и ден денес ќе се сеќаваме со, да кажеме, со убави емоции. Навистина тоа беше еден почеток, нов почеток на македонската фудбалска репрезентација. Јас многу пати потенцирам, пошто младите не знаат, не дека пред тоа не постоело репрезентација на Македонија и во наше време и во време на Југославија имало, ние сме играле као генерации омладинци, пионери во тие турнири меѓу републики и покрајни што ги правеа. Сме го носеле дресот на репрезентација на Македонија, кој сме играле меѓу себе. Дури некојаш репрезентација на Македонија на свој ниво правеле турнеи некаде иделе надвор во Канада или Австралија, така да постоела таа репрезентација, но не званично како нели 93-та кога почнавме званично ги играме тие надпревари. Стварно беше едно прекрасно чувство. Баш кога се погоди да одиграме и добар надпревар, да ја победиме Словенија со 4-1 и стварно на многу луѓе кои беа присутни на тој надпревар, а и на тие поред екраните им остана тоа во едно убаво сеќавање. Одеше во живо на македонската телевизија преносот од тој надпревар, се сеќаваме на тие моменти, тие прекрасни фудбалски доживувања што ги имавме на тој меч. Дали резултатот на тој надпревар беше во преден план или се си дојде на свое место со оглед на квалитетот што го имаше генерацијата? Па види, не размислувавме, да се разбереме, Словенија беше добра екипа. Jer таа генерација на Словенија набргу после 2 години се пласира на европско или на светско. Да, и прекрасен гол постигна од слободен удар, примивна гол. Ама истата таа генерација се пласира на европско или на светско. Сега може грешам, не знам, не сум сигурен точно. Така да не бе они баш наивни, да кажеме. Јас бев тогаш во Интер и мене Никола Берти, кој ми беше цимера репетивас на Италија, го гледале надпреварот пред утакми се играа во квалификација Италија-Словенија во Марибор. И го гледале нашиот надпревар со Саки како селектор. И они одиграа 1-1 во Марибор. И мене Берти ми вика, како вие, вика, ги растуривте, вика. Викам, Берти, ние сме, викам, Македонија, вие сте, викам, друга приказна, што да ти кажам, викам. Така да ја малце, нели, на еден шалив начин му одговорив, но сакам да кажам дека беше добра селекција, сериозна. Ние бевме добра екипа, секако понатака појачана со уште неколку добри играчи, но ете, се случи тие квалификации да не поминеме баш најдобро, затоа што младиве не знаат, ние тргнавме од 0 поени. Значи, тргнавме како последни во она листа што ја прават УЕФА и дали онда те ставаат у последна група и ни се паднаа стварно тешки екипи, Шпанија, Шпанија, Белгија и актуелниот европски првак Данска. Што не беше реално сега да очекуваме и да бараме или да бидеме меѓу првите две, но малце тука да признам зафркна и добивањето мој на црвен картон против Данска. Јас сепак и од денешен аспект многу често сум го гледал тој момент, сметам дека беше престрого, затоа што малце невообичаено судијата свиреше за нас фаул. Играчот на Данска Јенсен ме влече 10-15 метри, ме влече за дрес и ја во намера да се отргнам од него, дали сум го закачал, дали не, дали добро изфолира, не знам, но едноставно судијата мислам и да е престрого црвен картон и малце ја, да кажеме, со тој потез им помогна на данците кои што беа зрели за да загубат на градски. Потоа веќе малце све се поремети, ме казнија 4 надпревари, но сепак завршивме четврти пред Кипар, кој беше на солидна екипа во тој период и тоа беше некој знак дека ете можеме ние кој репрезентација да очекуваме во понатамошните циклуси да очекуваме и некои подобри резултати, со што понатака и дојде сето тоа. Беше ли тешко да се излезе од југословенскиот систем тогашен, бидејќи вие сите бевте југословенски ученици, ќе кажеме, на тој систем, на таа фудбалска школа? Беше ли тешко самостојно да се излезе на сцена? Па добро, види, се уште беа свежи сеќавањата на таа лига каде што игравме, така да ние не бевме се уште излезени од тој ритам и од тој систем на игра. Југославија беше една фудбалска школа многу ценета во светот,
Сите викаат европските стручњаци ден денеска дека таа лига била меѓу 5 најдобри во Европа, дефинитивно. И јас сум сигурен дека беше така, затоа што едноставно таа лига изроди многу добри и големи играчи на наредниот период од тие 20 години. Така да и тоа е показател дека лигата била силна. Така да окей, нас ни беше исто, се знаевме што пред тоа многу добро помеѓу нас. Сега беше еден новитет да видиме како сите ние ќе се снајдеме како одвоени држави и републики сега во сето тоа. Ја знаеш, не е исто кога ќе го разводниш квалитетот и не е исто кој е квалитетот концентриран на едно место. Да кажеме, еве сега, не знам, Шпанија, на пример, има 10 провинции. Замисли сега секоја од нив провинција да си направи своја лига. Нели? Нема да бидат исти тие лиги кои што е сега Шпанската лига. Така да, има логика во сето тоа, но окей, такви беа случувањата, ние моравме да се адаптираме како држава, како Македонија на тоа и мислам дека добро, релативно добро се снајдовме, со тоа што секогаш мора во фудбалот да се работи све поеќе, све подобро, за да нели не спиеме на евентуално некои успеси од пред тоа, него фудбалот си бара стално успеси, стално бара резултати и мислам дека тоа ќе го сватат и ќе тераат натака. Дали представниците на таа генерација кога ќе се соочат, дали е тоа по современите социјални медиуми, дали е тоа телефонски, дали е тоа лично, евоцирате ли спомени од тие моменти, од тоа време, од тие превари? Како не, апсолутно. Па еве рецимо мене ме чуваше на таа утакмица Дарко Миланич, кој е еден од подобрите играчи во тој период на Словенија, беше репрезентативен на Југославија. Сега е тренер, добар стопер, добар одбранбен играч. И баш од ме чуваше и кога он виде колку сме ние мотивирани на тој надпревар и на 4-1, дека уште ние сакаме да даме гол и он во еден момент ми вика: "Добро бре, мајсторе, што сте запеле?" Вика: "Полако, не, у таа смисла." Види, они ја знаеа нашата сила. Не е спорно дека Македонија имаше изворедни играчи во името на Канатларовски, Најдовски, Станојковиќ, мене, па понатака браќата Ѓуровски, Милко и Бошко, па Тони Савевски се приклучи, значи они знаеш кога ќе видат со какве Тони Мицевски играше во Германија, одлично во Ханза Рошток, па Митко, значи една плејада на изворедни играчи. Така да, може би штета ја многу пати се го повторувал тоа што Федерацијата и новиот селектор што дојде нема трпение може би на таа генерација да ја остават уште еден циклус да проба да направи нешто. Многу брзо се откажаа од тие повозрасни играчи. Ние имавме по 32-3-4 години, зависи кој колку години имал, ама мислам дека можевме се уште да пробаме барем уште еднаш да направиме нешто. Дали некаде и некогаш се среќавате вие што бевте дел од таа репрезентација како група, како имиња? Па како не? Би било за еден љубител на спортот, на фудбалот, да ве види сега во овие години како седите некаде заедно, тоа би била гледка можеби на живот. Да, убава за оние гледка. што го сакаат Па фудбал. како не, имаме комуникација, Бранко, значи ние се слушаме, сепак нашиот живот на некој начин е поврзан со нашата работа, 30 години го работиме тоа, се дружиме, ма кој 30 поише? Јас стално заборавам дека 83-та во февруари се појави првпат на југословенската сцена во регионот на турнирот во Скопје против Партизан, кој дав 2 гола, имаше јерата, имаше пренос. Значи, да, кога се сетам, 40 години поминали од тогаш. Значи, ја фактички сум 40 години присутен во медиумите, во јавноста, што не е малце. И секако дека ми е драго што ете на некој начин обстојувам и држам некој ниво во тој поглед, но стварно времето поминува и како не, драго не кога се видиме. Разговараме често на тие теми и на ова сега ја и ти што збориме, секако дека разговараме и на овие ново настанати теми, на ново настанати генерации кои мора да продолжат да го покажуваат тој квалитет кој Македонија го имала. Македонија е фудбалска нација, дефинитивно. Има еден период на стагнација, има еден период на криза каде што фалат и финансии, фалат и услови, лигата не е доволно добра објективно како што би можеби сите ние би сакале да биде, но секако Македонија е една земја на таленти, фудбалот се сака, се тренира. Еве ако бев се у Вардар пред 4 години, ја гледав школата многу често, значи има многу талентирани деца, но тие деца потоа стагнираат заради X причини кои се немаме време да ги разглаваме. Па и не би сакале роденденски сега така, го разводениме разговорот. Да, имаме време, имаме прилики. Даре, од златната копачка на Европа, од едно од најдобрите, ова е лична констатација, не мора да се согласат другите, од едно од најдобрите фудбалери во поранешна Југославија, кои што искочиле, сигурно топ 3 напаѓачи во историјата на тој мощен квалитетен фудбал.
која ќе биде пораката на овој роден ден 30 години од првиот натпревар за помладите фудбалери? Како тие да се однесуваат кон фудбалот? Па ја имам неколку констатации, пошто имам искуство во тоа. Значи, прво имам порака за родителите да ги остават децата да играат во својата земја, во своите клубови, да не ги носат и шетаат низ Европа, затоа што јас сум сведок на многу пропаднати млади таленти заради таа активност и поголема желба на родителот од детето да стане играч. Пуштете, тој е еден нормален процес кој трае и кој мора да помине. Значи, мора тоа дете да одигра 100 надпревари, па макар и македонската лига била послаба, за некој евентуално да го види. Ја го давам примерот, последен пример од помладите наши добри играчи кои отишле на Елиф. Значи, он сепак почна у Македонија да игра. Па тука некој го приметил. Па разговарал, па се одлучиле да го земат. Тоа е процесот нормален кој треба така да оди. Така да имаме таленти, пуштете ги децата да играат. Ако е лигата таква каква што е, сигурно сите ние фудбалски работници и федерацијата ќе се труди да ја подобрува секогаш лигата, да го подобрува квалитетот со одредени потези кои се позитивни за фудбалот и мислам дека секогаш понатака кога ќе станат и репрезентативци, кои ги се оствари сонот, репрезентацијата треба да ја гледаат како светиња, затоа што ти доаѓаш да даеш максимум за таа репрезентација, да одиграш добро и друго не треба да ти интересира. Тоа треба да биде твојата желба, твојата работа е да бидеш што подобар на терен кој ќе играш, за да даеш за таа репрезентација максимум. Сите други работи треба да ги оставаме на федерацијата, на луѓето кои се за тоа, како да кажам, платени на некој начин, да они размислуваат за другите работи и мислам дека ќе биде добро. Еве последниот пат се пласиравме на Европско првенство, направивме извореден спортски резултат, потоа направивме можеби најдобар за мене фудбалски резултат. Боби со својата селекција дојде до бараж, така да покажуваме дека можеме да се носиме и треба така да се продолжи. Даре, ќе ти го честитаме јубилеот, ќе ти посакаме уште многу фудбалски успеси, да бидеш активен и понатаму во фудбалот и секој добро. Фала, јас сум секојаш тука во фудбалот, дури да не сум скрос активен, пак на некој начин со совети, со разговори и со фудбалски имиња со разговори, значи секојаш придонесувам да дадам некоја позитивна енергија и да евентуално кажам за работите каде што не одат некогаш, да ги најавам и да кажам дека не треба така, затоа што на крајот на криштата тоа е и нашата работа, со нашето искуство да придонесеме и за подобрување на сите тие работи. Фала за честитките, јубилеот е прекрасен, фудбалот секогаш ќе живее во Македонија и се надевам дека ќе уживаме гледајќи го понатака. Благодарам. Фала.